Добро вечер, почитувани. Вечерва имаме можеби едно од најинтересните предавања според мене. Ќе се запознаеме со неформална Москва и со доста интересни музеи кои што доколку некој не би ги посочи, претпоставувам дека не би ги знаеле, не би ги дознале и не би ги нашле во официјалните туристички понуди. Денес повторно ќе биде со нас доктор Емил Нијами. И му го препуштам нему зборот да има повеќе време за повеќе интересни работи. Повелете. Ви благодарам пред се што издвоивте време и вечерва да бидете повторно со нас. Овој циклус на неформална Москва и за музеите го планирав, направив список на музеи кои што сум ги посетил и ми останале во сеќавање. Најпрво најавив 10, меѓутоа кога видов колку многу треба да се зборува, ги скратив на 4, па така што понатаму ќе имаме уште можност да проследиме екскурзии по вакви интересни музеи. Најпрво ќе започнем со Рускиот музеј на шумите. Овој музеј е основан наодамна во 1998 година и представува културна установа која е под управа на Федералната служба за шумското стопанство. Имено влошувањето на еколошката ситуација широм светот доведува до сериозни последици на планетарно ниво. За Русија, која на својата територија има 20% од светските резерви на шума, можно важно е да се грижи за флората и за фауната во Русија. Овој музеј е посветен на образованието на возрастните, но сепак е наменет најмногу за идното поколение со цел да знае како да ја чува природната средина. Експозицијата се наоѓа во релативно нова зграда за музеј која е стилизирана како куќа од минатиот век. За овој проект била ангажирана група музејски специјалисти кои работеле специјално на неа. Собраните експонати се прикажани според принципот на измешани жанрови, кои ги обединува историска, етнографска и природно-научна нишка. Постојната експозиција Храмот на шумите ги запознава посетителите со најважниот елемент на биосферата. Шумата представува всушност најсложен биолошки концепт од чија хармонија зависи нашата иднина и нашата благосостојба, може да се каже. Во најсложената природна верига на живи организми, климатски процеси и животински видови, шумата представува најважна карика. Салата Русија од дрво им помага на гостите да го сватат значењето на шумите во Русија во еден историски контекст. За руските предци шумата била извор на храна, на материјал за градежништво, како и на лекарства. Во шумите се криеле од непријателите, правеле веселби, ловеле, живееле и така натаму. Експозицијата Окото на државникот ја прикажува шумата како обновлив, но сепак не бесконечен ресурс. Во неа се прикажува улогата на шумарството и на шумарите, се разгледуваат процесите на инвентаризација на природните ресурси и на нивната обновливост. Во друг дел пак се раскажува за епохата на бродоградбата, како што можеме да видиме на овој слайд. На вториот кат посетителите имаат можност да видат експозицијата Трактат за шумарското стопанство. Во овој дел тие се запознаваат со науката за шумата и за нивната заштита. Во музеот има голем број уникатни експонати.
Тука спаѓаат хербариуми, инсектариуми, препарирани животни, птици, прекрасни макети од куки, храмови, едрилици на руски морнари, направени од штици. Додека за возрастните пак е најинтересен овој дел што го гледате пред себе, тоа е една инвентаризација, еден интересен каталог од стотици деланки, односно вкупно на број се 876 од различни дрвја, со почнувајќи од бела до црна боја. Го гледате тетрадката долу, ги прикажува редниот број на деланките, руското име и латинското име, со цел да можат да се запознаат. Бидејќи јас кога бев на екскурзија бев со возрастни, навистина во овој дел имаше најмногу турканица, бидејќи луѓето сакаат да се запознаат со различните видови дрвја. Сега накусо ќе ве препуштам на една видео прошетка низ овој музеј.
Сега преминуваме на нешто друго, тоа е музеот на пчеларството. На југоистокот од Москва се наоѓа живописниот парк Кузминки. Порано тука се наоѓал имотот и дворецот на кнезовите Голицини, каде имало пчеларник. Кога пиеле чај, кнезовите секогаш имале и ароматичен мед. Тој пчеларник имал точно 50 улишта кои се зачувани до денешен ден. Можете да ги видите на сликата. Тоа е всушност и изложбениот пчеларник кој се наоѓа во градината Виват Голицини и представува основа на експозицијата на музеот на медот. На влезот од музеот ќе ве пречека споменик на пчела. Понатаму посетителите може да се запознаат со улиштата од различни конструкции. Ова е надворешноста на музеот. Тука може да се видат и дрвени и современи улишта. Поранешниот градоначалник на Москва Јури Лушков беше голем љубител на пчеларството, па во музеот може да се видат и улишта кои тој ги има направено со сопствени раце. Во експозицијата на музеот е представена и диорамата Лов на пчелите во Русија. Еве како порано се ловеле пчели. Мислам дека тоа ве потсетува малку и на филмот Медена земја. Ова е значи како се изедувало порано, ова е во современи услови. Посетителите може да се запознаат со разновиден инвентар на пчеларството, како и со различни производи. За професионалните пчелари и за аматерите постои и весник, пчеларникот на Русија, како и голем број други книги посветени на оваа тема. Помеѓу улиштата од експозицијскиот пчеларник има едно уникатно улиште кое е направено од стакло. Ова улиште од Ирска го донел претседателот на Рускиот национален сојуз на пчелари Арнольд Бутов од Европскиот конгрес на пчелари Апимионада. Посетителите може да видат како живеат пчелите и како работат. Во музеот на медот исто така постојат повеќе видови на екскурзии. Едната од нив историја на пчеларството во Русија. Можете да видите слика од таа експозиција, како и трудолюбивата пчела, односно за животот на пчелите. Сите што сакаат може да учествуваат и на работилница на која искусни пчелари раскажуваат за ползата на медот, како и за лекувањето со мед. На младите посетители секогаш им се прикажува еден филм, приказна за залихите на медот. Исто така тука се и многу интересни книги. Секако ова е домакински музеј, така што на крајот можете да седнете да се напиете чај и да каснете малку сладок мед. Бројот на посетители на овој музеј постојано расте, експозицијата се проширува, со нови експонати се прават нови екскурзии и образовни програми. Она што е навистина интересно е што при музеот функционира исто така и школа за практично пчеларство, каде што сите што се школуваат стануваат професионални пчелари и добиваат државна диплома. Музеот е исто така и место каде што се организираат народни празници, фестивали, надпревари, саем на мед и многу други работи. На излегувањето на медот од музеот можете да купите и некој производ од мед. Еве едно кратко видео за овој музеј.
преминуваме на следниот музеј, за мене многу интересен, тоа е музејот на номадската култура. Би сакал прво да ја раскажем историјата на основање на овој музеј, кој што е многу интересен. Еднаш еден наставник по географија, Константин Кујскен, решил својот годишен одмор да го помине во Монголија. Тој таму поминал 3 месеци со номади. Монголците биле мощни гостопримливи луѓе, многу го засакале својот гостин, така што наставникот во својата земја во Москва се вратил со еден неочекуван подарок, а тоа било јурта. Кујскен не имал што да прави со неа, немаше да чува дома, па затоа ја поставил во дворот на своето училиште и на тој начин бил основан музејот на номадската култура. Потоа си помислил, ако веќе донел една јурта, зошто тука да запре. Денес во музејот, еве го, значи Константин Кујскен. Денес во музејот може да се видат домови на ненеци и на ханти, на чукотските одгледувачи на елени, на киргистанците. Има некаде околу 10 јурти, чуми и јаранги. Во музејот може се да се допре, не постојат никакви забрани, можете да седнете на столчињата. Понекогаш се организираат игри, како и надпревари со стрелање со лук и стрела. Номадските народи постојат насекаде низ светот и за цело тоа време тие собирале многу знаења, традиции, навики, кои за останатиот свет се остануваат непознаница. Цивилизираните луѓе пак малку знаат за таа култура, уште помалку од нив имаат можност да се сретнат со неа. И токму затоа овој музеј може да ги пополни тие дупки. Индици, монголци, чукчи, калмики, цигани, австралиски аборигини, сите тие се различни, но имаат многу заеднички нешта. Целта на музеот е да го покаже самобитниот живот на древните народи, луѓето да се запознаат со нивната животна средина и култура. Екскурзиите во музеот се прават со интерактивен метод по пат на впуштање во обидовата средина. Посетителите можат да јаваат на коњи, да пробаат некое национално јадење, да послушаат народна музика на автентични инструменти, па дури да дознаат некои анегдоти од животот на некое од племињата. Предлагам да погледнеме едно кратко видео, снимено на дождлив ден, може би не толку привлечено, но сепак да имате представа за што станува збор. Ooh.
Поред она што мене многу ме восхитува кај овој музеј е од една таква љубов во едно училиште да се направи еден ваков музеј кој што е многу интересен за да се посети. Таму апсолутно може да потрошите цел ден. И најинтересно е што наставникот Константин Кускин рече си цело време е таму и многу често може да го сретнете. Следниот и последен музеј кој што вечерва ќе ви го представам, најверојатно многумина од вас ќе им биде најинтересен, тоа е музејот на историјата на водката кој што се наоѓа во Москва, во една живописна зграда, еве како изгледа зградата. Во принцип, водката е руски национален пијалак, пијалак кој што е познат во целиот свет и таа представува составен дел и од руската кулинарна традиција, од културните ритуали. Без водката е незамисливо да се помине некој важен настан кај русите, без разлика дали е тоа празник, средба на пријатели, свадба, роден ден, јубилеи, погреби и така натаму. Музејот на историјата на водката е отворен во цидините на културно-историскиот комплекс Измаиловски Кремљ. Посетителите на музејот може да дознаат многу нови интересни работи кои се однесуваат на појавата, производството, како и на сортите на овој национален руски пијалак. Во салите на музеите постојат неколку оддели кои се однесуваат на староруската епоха, на Руската империја, на СССР, на големата татковинска војна, како и на современа Русија. Во секој од нив може да се видат уникатни експонати кои представуваат сорти водка, традициите на нејзиното производство и консумирање, како и интересни факти поврзани со овој пијалак. Како што е познато, водката во Москва се појавила пред 500 години. Еден од најинтересните експонати на музеот е стариот апарат за дестилација, со кој се произведувале стари сорти на овој национален пијалак. Во музеот има колекција од повеќе од 600 разни видови водка, почнувајќи од староруските па до современите. Исто така се многу интересни експонатите кои представуваат садови во кои се чувала, транспортирала и во кои се налевала водката. Исто така може да се видат и голем број шишиња од различни времиња, како и чаши. Освен тоа, постојат и голем број документи кои зборуваат за различни аспекти на производството на водка од најстарите времиња до денес. Во музеот не само што може да се види, ама туку може и да се дегустира водка. Во една сала е направена мејана во стилот на 19 век, каде можете да го оцените вкусот на различни видови стара и современа водка, зачинета со традиционално руско мезе. Ево уште една кратка видео екскурзија низ музеот на водката.
люди жили, не тужили, песни перевод купили. Да хорошо, ядрёна мать, только меру надо знать. Русская водка, что ты натворила? Русская водка, ты меня сгубила. Русская водка, черный хлеб, селедка, весело веселье, тяжело похмелье. Русская водка, что ты натворила? Русская водка, ты меня сгубила. Русская водка, черный хлеб, селедка, весело веселье, тяжело. Оред, сакав уште да објаснам само една кратка работа, оному каде што видовте медицинска сестра и двајца легнати, тоа е така наречен витрезвител, кој што обично го има во руските полициски пунктови, таму се носат, значи, луѓе кои што се во пијана состојба и лежат таму, се додека не се отреснат, па потоа ги пуштаат и затоа тоа се наоѓа во овој музеј. Тоа би било сега засега, имаме уште 3 минути за прашања, доколку некој има некое прашање, повелете во чат или махнете со рака. Повелете доколку имате некое прашање. Јас нешто немашам чат. Да, немаме прашања. Во ред, доколку немаме прашања, би ви се заблагодарил. Јас би се заблагодарил за вниманието. Се надевам дека дознавте нешто повеќе за овие музеи. Следните ќе бидат веројатно поинтересни отколку одошто овие. Дарко, повели? Да, јас сакав да ви се заблагодарам за присуството и се надевам дека ќе не дружите и следниот петок. Се надевам дека Емил ќе продолжи следниот петок со представување на следните музеи, доколку не измисли некое друго поинтересно предавање. Ви благодарам уште еднаш, имајте убава вечер и се гледаме следната недела.